на Војче Китановски. Јас сум Кристијан Бенито и ќе ви ја покажам уметноста на балансирањето и жонглирањето. Само ако дадете еден аплауз. Е, сега проблем е како да сопрам. Има ли некој што ќе ми помогне да ме сопре? Пошто не може. Ви благодарам. Дајте му аплауз на господина, дајте му аплауз. Дајте му аплауз. Не, не, не. Ова е за него. Е, вака сега. Сега ќе ја покажам уметноста на балансирањето клубови. Овие се викаат клубови. Ја ќе пробам да балансирам еден од овие три клуба на нос, само потребен ми е некој да ми помогне, некое дете. Еве, на пример, ти. Од место, од место, од место, другарче. Стани само. Кажи ми како се викаш. Дајте му аплауз на Андреј. Дајте му аплауз на Андреј. Андреј, Андреј, имаш ли девојка? Избери си, позади тебе, види колку има. Се шалам, се шалам, се шалам. Андреј, ова се вика клубови се за жонглирање. Имаме лев, среден и десен. Кој клуб го бираш ти? Десниот. Е, сега десниот ќе стане лев, дека ќе го пребацам во лева рака. Тоа е чиста наука. Ја ќе пробам да го балансирам. Тоа значи да го ставам и да ми стои на нос. Ако успеам во тоа, верувам дека ќе дадеме голем аплауз. Гледајте го. Видовте? Може трет пат. Да пробам уште еднаш. Фала, деца. Тоа е таа енергија. Ако успеам, ако успеам, аплауз може да дадеме сега. Ја! Пак заборавив да ви кажам. Заборавив да ви кажам. Јас ова можам да го држам подолго на мојот нос од вие што можете да давате аплауз. Ама стоп, стоп, чувајте ги рацете, зашто ќе ви требаат уште. На некој начин не сме ни почнале. Ако сакате да видите како жонглирам, викнете да. Ама сите! Не само децата и пијаните! Сите! А ќе дадеме аплауз ако успеам! Стоп, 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 стоп! Ако успеам, аплауз може да дадеме три, четири, сега! Дадеме сите аплауз, дури и вие! Е, гледајте го ова! Ова е жонглирање со еден клуб. Жонглирање со два круга отприлики изгледа вака. Дупло повисоко, дупло побрзо, дупло потешко. Гледајте го ова. Тези